Луѓе, добар ден. Пред нас е нова епизода Просторитет. Денеска мои гости се Иван Христов и Кирил Тројачанец. Двајцата се психолози и мои драги колеги изминативе 2 години. Заедно работиме во Центарот за поддршка на момчиња и мажи, ММ Центарот на Хера. Денешна оваа епизода ќе зборуваме за машкото ментално здравје во основа, но веројатно тоа ќе биде нијансирано каде што ќе не однеси самиот денешен разговор. Оваа епизода е и природно надоврзување на минатата епизода, каде што дојдовме до еден заклучок дека момчињата, мажите во македонското општество се стимулирани да живеат еден насилнички живот, дали е тоа врз себе, а преку тоа и врз другите или само врз себе, но заклучокот е тој дека во македонското општество навистина владеат насилни модели на маженственост, додека оние другите грижливи ги нема или се уште се создаваат. Па така ќе разговараме некаде на оваа оска помеѓу насилството и како може ние да бидеме погрижливи прво со себе, а понатаму преку тоа и со останатите. Не го зборам ова на памет дека владеат насилни модели, тоа може да го потврдат и статистиките, бидејќи мажите во Македонија водат во следниве категории: алкохолизам, наркоманија, коцкање, насилство, бездомништво, самоубиство, кардиоваскуларни заболувања, ракови. Исто така, мажите се и најголемите предизвикувачи на криминал, односно се најголемата бројка на затвореници во македонските затвори. Оваа статистика не е само во Македонија, ова може да се гледа и низ регионот, а и во светот, но прашањето за вас двајца е зошто? Зошто не се случува ова? Повеќе причини се. Да, знам дека се повеќе причини. Може да го отвориме, инаку одскоро не сум само тројачанец, туку сум угревски тројачанец. Да, така. Извини. Нема проблем. Кирил Тројачанец угревски, не Кирил? Не, угревски тројачанец. Кирил угревски тројачанец. Да. Повеќе фактори се секако. Еве, ако се присетиме само ние како момци кога сме растеле, како биле условите, кои биле вредностите кои што ни биле најчесто пласирани, пренесувани, не секогаш, туку зборам како некоја си генерална реторика, генерален наратив, кој што потоа го превземаме и ние самите момчиња и меѓу себе си го поттикнуваме и засилуваме целиот тој модел. Инаку баш мислам на онаа грубост. Грубост према другите, грубост према себе си, и тоа е многу чест модел кој што го учиме. И тоа само по себе грубост, нели, па како ќе кажеме, мислиме дека е само тоа, ама всушност тоа развива една цела динамика која што со себе си влече многу работи. Многу често тоа си влече потиснување на емоции, а кога потиснуваме емоции, нели, како би научиле да се справуваме со емоциите, како знаеме да што да направиме кога чувствуваме нешто, како да знаеме да искомуницираме, пошто многу важен дел од комуникацијата и, нели, емоционалната комуникација. Така да многу работи си врзува тоа само по себе, така да може од таму да го започнеме разговорот. Океј, како и на што сме ние учени, како сме воспитувани, без разлика сигурно, значи, имало и во нашиот живот секако и некој кој што ни давал алтернатива. Например, едниот од моите дедовци беше така доста отворено емотивен, ама еден човек во една, како да кажам, галама од многу други поинакви модели кои што, нели, промовираат поинакви ставови, вредности, е многу тешко да се слушне, нели? И така натаму, така да може да почнеме еве од тоа, океј, на што сме учени ние момчињата, нели? Од деца дека, нели, машко си зашто плачеш, нели? Прво, нели, како нешто најонака многу често нешто што сме го слушали и ние како деца и се уште се слуша. Гледам дека има некои трендови кои што веќе не се промовира во таа мера, ама секако, нели, стереотипот дека
ако си машко се забранети одредени емоции, забрането е да покажуваш или едноставно не си маш, си слабак или што и да е. Создава една слика дека нели тоа што е природно не е природно. Мислам, тоа како да кажам, во нашата природа е да чувствуваме емоции. Мислам, ние сме луѓе пред се, нема врска, мислам дали сме машки, женски. Тоа е во нашата природа. Добро. Да. И јас некако малце поинаку би пристапил на себове и би пристапил прво од почетокот на нашата потреба да се разликуваме едни меѓу други. Односно да правиме разлика меѓу момчиња и девојчиња, помеѓу мажи и жени, и ми се допадна грубоста што ја спомна и некако ми дојде спротивно на грубоста дека е нежноста, па ако си нежен како девојче, гласот ти е премногу нежен. Да. Нели ти премногу нежно се однесуваш, кожата ти е нежна како девојче, како машкоста да е цело време поврзана со некаква грубост. И тоа некако ме интересираше, некако се запрашав додека го слушав Кирил, дали ако сме додека растеме, ако грубоста беше женска особина, дали ние машките повеќе ќе тежнеевме кон нежноста за да бидеме поразлични. Да бидеме поише машки. Затоа што од јас памтам дека во градинка, во школа, нели не двоја, се двоевме, не знам, сакавме да бидеме поинакви, различни работи сакаме. И општеството некако го подхранува тоа, затоа што разликите и сличностите постојат. Меѓутоа генерално нас луѓето ни е полесно да функционираме во категории, што е машко, што е женско, што е црно, што е бело, отколку да ги гледаме сите тие нијанси измеѓу кои што од една страна ствараат една убавина, а од друга страна ствараат како да кажам неизвестност, пошто има многу можности. И тоа некако тука некаде било првенствено за тоа, за нашата поделба да се поделиме, дека ти или си груб како машко или си нежен како девојче. No. И понатаму ќе збориме, ама супер некако ова ми е побитно за нашата потреба да се делиме едни од други, затоа што некако тоа имам чувство дека денеска стана главниот наратив генерално за секаква поделба. Дури денеска во модерниот свет тоа што знаев дека постои политички, ама потоа испадна дека постои, баш го правев и како се сретнав со едно истражување што зборува дека и социјалните медиуми различни работи ни сервираат на нас машките и различни работи им сервираат на девојчињата. И тоа мислам дека е денеска можеби најстрашно затоа што тој геп, таа разлика се повеќе и повеќе се зајакнува. Јас имам чувство дека за неколку години момчињата и девојчињата нема да може да се сретнат за што да разговараат. Дека толку многу во различни светови веќе тоа што го сервира социјалните медиуми, индустријата и медиумите генерално, дека ќе има огромни разлики помеѓу нив, што е жалосно затоа што тука некако и повеќе на заглавува во тоа како треба да изгледа една маж и како треба да изгледа една жена. Убава тема отвори за тоа што во денешно време баш тој ризик на, мислам, убаво што се поврзани на одреден начин секако, ама се создаваат баш своевидни еко чемберс, не ми текно. Еко чембер, да. Да, каде што се засилуваат само твои гледишта без да се види некаква алтернатива. А е многу убаво да се види некаква алтернатива, без разлика дали се согласуваш, дали не се согласуваш, тоа е, нели, размислуваш, разменуваме мислења, ставови, што е како е. Уствари тоа е сушто ние сме социјални суштества, ако се нема интеракција, ако се тежне кон раздвојување, онда сите овие потешкоти кои што ги имаме, личностни, општествени, ќе бидат многу тешки за разрешување, за работа, така да убава работа и да, и доста јас затоа што еве нели со Иван и работиме, сведок сум дека се пласираат некои работи на младите момци и момчиња кои што и како знаат да ја извртат сликата за тоа што е окей, прво да си човек, второ да си маж, нели, и тоа создава, мислам, не дека за девојките не се случува тоа, нели, повеќе на оваа тема зборуваме денес. Работата е и како прави потешкотија, збунка, нели, не дека во наше време немало некои си одредени слики, нели, некои утра мачо, некои такви работи кои што се промовирале, ама работата е сега кој што е баш засилено во некој еко чемберс и нема од каде да види алтернатива дека не мора така. Мислам, што се очекува според тебе од денешниот маж? Кој е очекувањето за него? Кој е статусот кој што он се обидува да го постигне? Искрено, нешто што многу често, значи пак ќе кажам, ова е некоја си генерализација, не е за секој случај, ама нешто често кој што среќавам е сликата да биде нешто што е невозможно. Значи да биде
не знам, најдобар другар, најдобар партнер, најдобар провайдер, да биде најстабилен, да нема кризи во животот, да нема потешкоти во ниеден момент со емоциите, со менталното здравје, со физичкото здравје. Она баш некаква слика дека све нај, ако нешто малце се скршне, не те бива, нели, фрла, идемо даје. Градејќи таа грубост, таа слипа, сепак кршливост, сепак нежност одредена, дека малку ако скршнеме од патот, дека тогаш се руши кулата од карти. Да. А всушност е многу нормално, значи не е возможно ние да сме совршени прво, нели? Ама и да можеме све во секој даден момент. Мислам, тоа нереално е. Значи секој од нас имал ќе се разболи, ќе има некоја инфекција, нема да може да функционира полого време, мислам, тоа на секој од нас има случајно. Всушност парадоксот е што најхраброто нешто што можеш да го направиш е да бидеш ранлив. Всушност колку повеќе си поранлив и колку повеќе ги признаваш тоа нешто поминуваш, толку повеќе ствараш храброст затоа што разговараш за тоа, се поддржуваш. А тука се случува, јас кога ќе ми се случи нешто, најчесто поврзано е многу често со работа, со пари кај машки, да се биде провайдер, да се биде, како би било на македонски, да бидеш тој што го носи лебот дома. И кога тоа не успеваш да го направиш, денеска имаме многу момчиња и често кога работам и со машки и со женски клиенти, се појавува таа тема дека машкото нема работа, не се чувствува добро, не се чувствува доволно вредно. И ако тој, како да кажам, отиде премногу во едниот екстрем, каде што оди во тоа дека тој сепак мора да остане силен и маж, всушност си прави геслайт на самиот себе, односно си прави, нели, воопшто не е во контакт со неговиот вистински проблем во моментот, и комплетно губи контакт со себе и станува некоја слика што не постои. И сакав да додадам, зашто е важно што го спомнав претходно, општеството и сега. Колку е поголем сплитот во општеството, толку е поголем личностниот сплит. Колку повеќе општеството се дели на тоа што значи да се биде прав маж и што значи да се биде права жена, толку се повеќе и повеќе ние личносно ќе одиме во тие екстреми на тоа како треба да изгледам јас како машко и како маж. Добро, дали тоа не мислиш дека истовремено ја загрозува и автентичноста на карактерот кога влегуваш ти во една улога на следбеништво, а не во градење на сопствениот карактер, дали не мислиш дека тоа те прави многу повторлив, односно многу секојдневен, и ако секојдневието ја наложува оваа груба, но сепак кула од карти, нежност, динамика, дека ти практично си на една трка со само следниот модел кој што ќе треба да го следиш и практично си цело време во расчекор со она што треба да го постигнеш за твојот карактер, независно дали си машко или женско. Многу убаво го објаснете нешто во општеството. Тоа се случува ке сите нас, ке момчињата и ке девојчињата. Ја спомна автентичноста и многу ми се допадна затоа што овие 10 работи што ги спомна на почетокот, се уствари колку понеавтентично живеам, толку повеќе немам контакт со себе, толку повеќе одам во контакт со зависности, толку повеќе ми страда срцето, толку повеќе ми страдаат други работи. Само сакам да нагласам, не ова дека општеството го прави само на момчињата. Го прави на жените со други типови на однесувања. Меѓутоа, каде е разликата во тоа што сепак кај девојчињата има едно малце поголемо виножито на тоа што може да се биде. Кај момчињата многу е постегнат тој, многу е помал спектарот на тоа што избор ние имаме да бидеме во нашите животи и како да се однесуваме. Кај девојчињата пак постои една толеранција од аспект на уметност, од аспект на, не знам, размислувања, слобода, имаат на друг начин општеството ги, како ги кажам, ги маргинализира и ги категоризира, меѓутоа кај машките апсолутно ова што го кажа, стануваат неавтентични, се заглавуваат во одреден модел на и баш се повторуваат секој пат, всушност само го барам следното, тоа што го очекува општеството од мене. И се заглавува во нездрави начини за справување со нештата. Тоа што мора системот некако да најде оддишка. Како ќе се саморегулира? Тука всушност тие се, да. И пошто и некако и се одобрени, некако е прифатливо, нели, да се напие машко некоја чашка повеќе или не знам да отиде да плати некоја ливче во кладилница и сето тоа. Да, оке, нели, не правиш голем греф ако од време на време направиш нешто. Ама работата е тоа што некако како да се заглавуваме дека се единствени начини за да се ние малце растеретиме. Не има многу други начини на кои што може да... На почеток ги спомнаа забранетите емоции. На трансакцијска анализа кога одев предавање, голем дел од предавањата се збореше токму за тоа, дека одредени емоции ние ги имаме дури и прикриено со други и дека практично, бидејќи не сме си дозволувале да ги чувствуваме,
ние веќе кога доаѓа тоа чувство, природно кога се создава емоцијата во нас, ние го немаме капацитетот да ја препознаеме. И како може да се изградат капацитети на препознавање? Дали е нужно да се оди на психолог и дали ако се оди на психолог, тоа практично овозможува препознавање на емоциите или пак патот мора да биде малку поразличен од тоа? Знаеш, сакам да видам тука каде може да го врамиме психологот во ослободувањето и во учењето на препознавање на емоции. Да речеме, ако имам јас 50 години сега и 50 години сум ги пропуштал чувствата, не сум ги разбирал, не сум ги доживувал, не сум ги препознавал, дали вистински јас би можел, почнувајќи да одам психолог, да менувам одредени негативни динамики во својот карактер и да почнам да препознавам одредени емоции. Возможен ли е тој капацитет за создавање на тие години? Или пак ова е само привилегија на помладите? Не, секако е, значи, еве јас имам поголемо искуство со повозрастни, зборам и трето доба 65+. Никогаш не е касно со тоа што може би е потешко да се направат некои работи, бидејќи што подолго ги практикуваме, толку е потешко да се излезат од некои шеми, ма не е невозможно. Ако капацитет ги имаме, ако има желба, ако има волја, апсолутно. Значи, како ги учиме, ова ти е добро прашање, затоа што одговорот е едноставен, ама делувањето е така малце покомплексно. Со искусување или на интересна аналогија што вака ми текна во моментов, бидејќи сега еве светско првенство во фудбал е актуелно. Нели како ќе научиш да играш фудбал ако не играш фудбал? Мислам многу едноставно. Така. Така и со многу работи и вештини во животот, вклучително и емоциите. Значи потребно ни е искуство прво да си дозволиме да почувствуваме, за да може да научиме како да препознаваме и така натаму. Психологот, пошто имаше прашање такво, нели, психологот може во било која етапа да се вклучи. Но има многу исто така други работи кои што човек може да ги направи за да, нели, оди кон процесот. Не е нужно неопходен психолог, психотерапевт, во одредени случаи, нели, може и психијатриска поддршка да е потребна и така натаму. Има различни нели, стручни лица. Работата е, нели, да се почнат чекорите, нели, да се каже окей, нели, ова ми е потребно. Да се тука е работата. Да си дозволи човекот, нели, да си каже окей, ова ми е потребно, ајде да си побарам поддршка. Дали од се, нели? Да, ќе одам чекор назад. Има вака една изрека, кој се менува, тој што страда. Сега во патриархални општества работите се наместени навидом да му одговараат на мажот. И најчесто како механизми, мажите развиваат механизми на проектирање, односно кога има некаков проблем, ти си крив. Жени имаат ретрофлектирачки механизми, јас сум крива. Многу често. Ова се некако динамиките што постојат. И многу поретко мажи се охрабруваат да појдат на психолог, затоа што ствари некако магично, многу е контраиндикативно, светот како да е наместен за нив, а тоа не им одговара ниту на нив. Така да и ти не ти одговара ова, си ставен во тоа, а дури твојот механизам е другите се криви и ти никогаш не одиш. Немаш никако да дојдеш до психологот. Затоа многу се битни семејството првенствено, ама јас секој пат кажувам, родителите секој со своите капацитети. Така да јас родителите и семејството некако ги ставам во втор план заради тоа што секој има различно образование, различни капацитети, различни механизми носени од примарното семејство. Затоа училиштето, градинката, тие установи кои што се, како да кажам, системски установи и те како може да играат главна улога во ова. Значи има толку прекрасни работеници, толку убави работи на кои што ќе може да се разговара и со момчиња, и со девојчиња, и со сите за како да бидеме повеќе во контакт со себе и да превземеме лична одговорност. Затоа што тука многу игра во нашето општество, особено, имаме сериозен проблем со одговорност. И психологот е дури таму некоја, не знам како да кажам, седмо скалило кое што може да направи некаква разлика. Јас на сите мои клиенти им викам, штом ти си дошол пред мене да седнеш и да ме погледнеш и да разговараме, веќе пола пат ти е изоден. Дека постои свесност нешто не е окей со мене. Најчесто луѓето кои што страдаат, а се во проектирачки механизми, никогаш не доаѓаат до психолог. Пошто никогаш не мисли дека има проблем. Проблем се другите. Едукација за емоции, за такви и така натаму, такви вештини на човечки, не е лошо да се воведе. И модела, некако, вака ќе кажам, ако татко ми кога е тажен, станува агресивен,
Јас ја чувствувам подсвесно зашто кога сме деца како да кажам како радари ги чувствуваме емоциите на телесно подсвесно ниво. Зарем престануваме покасно? Зарем престануваме подоцна? Да, не престануваме, Отапуваме? меѓутоа отапуваме апсолутно затоа што општеството веќе не го бара тоа од нас, не вика дека тоа не е добро. Општеството не вика дека треба да бидеме побрзи, Да, појаки, нели, да учиме, едноставно и тие работи веќе когнитивно да сме појачани и тие другите работи стануваат небитно. Дури има луѓе што ми викаат дека емоциите не се битни, а тоа го кажуваат поприлично емоционално и емотивно, така да малце некако луѓето не ги разбираат до крај работите. Идејата ми е кога јас го гледам татко ми како е тажен, го чувствувам тажен, а гледам агресија од него, јас учам дека на тага се реагира со агресија. И кога тоа го гледам на многу начини, го гледам тоа на филмови, зашто на филмови така е, нели? Не знам, истигнува сцени во филмови, во судница, таткото го судат или му го одзимаат детето и он е тажен, он не се расплакува, он тука зима се тепа, го спречуваат полицајци, нели? Тоа е моделот за како едно момче и еден маж се однесува. Така да многу е поврзано, затоа е битно и денеска кога зборуваме, битно е во образование да има рол модели. Никој не пише во книга како, ама ако јас гледам дека мојот наставник е во контакт со своите емоции, ако гледам дека мојот, затоа тренерите се многу значени лица. Доминантно се мажи по спортови тренери, а имаат голема моќ, како да кажам, влијание имаат врз младите. Така да кога јас ќе видам дека мојот тренер да се разбереме не дека може да се справи на многу здрав начин со својата лутина, агресија, тага, радост, не е битно, да речеме кај мажите сепак повеќе еве тагата е забранетата емоција. Ако јас гледам како тоа е во контакт, јас учам, не е ни толку како да кажам на свесно ниво, меѓутоа подсвесно гледам дека е во ред така да се однесувам, зашто ние кога сме деца и луѓе учиме по модел. Свеќам, но сепак ова беа одговори кои што се однесуваат на наредните генерации и нешто што би можеле да го направиме ние за оние мажи кои што се уште момчиња па во образованието и знаеш, јас сум сега дојден во фаза каде што имам 27 години, на мои пријатели, родители закачуваат разни болести, дали е тоа рак или останато, и се справуваат на различни механизми со нив. Оние чиви мајки имаа некаков проблем, тоа се јави на рутинска контрола. И жените имаат стекнато една навика на рутинска проверка на сопственото тело. Односно, повеќе чувство дека нешто можеби со мене не е во ред. Дека одреден индикатор телото јавува и дека они се сепак во комуникација со своето постоење, со своето бидување. Додека пак кај мажите, се што беше најдено, а тоа го гледам дека се и кај кардиоваскуларните, овој дел што го спомнав дека има заболувања скоро 2, односно 3 наспрема 1 кај мажи, дека они се навикнати да бидуваат во една навистина непријатна телесна состојба пред се. И дека они, заради тоа што се емоционално отапени, они веќе не се ни во дослух со сопственото тело и најчесто кога им откриваат разноразни проблеми, ги откриваат во терминална или предтерминална фаза. Како може еден човек да се воведе во позиција каде што толку е дисоцирано од сопственото тело и се уште ние да го сметаме за функционален, односно за здрав чинител во една средина. Како можеме овде да реагираме? Како може да се комуницира со нив и зошто повозрастните мажи еден на друг не си се грижливи пријатели? Зошто си се баџанати за зашто ја нема грижата за проверка? Зашто го нема тој? Сепак е страв. Страв за сопственото. Зошто не се плашат дека затоа што баш така, да сум машко е посилно од мојот страв. Толку сме, како да кажем, индоктринирани, инструирани општествено, каде што всушност многу од повозрастните мажи особено, не е машки да се зборува за тоа. Ми тикнува, имаше многу добра кампања за еден лек за рак за простата, нешто не за рак, за како се вика, нели, за зголемена простата, и кампањата беше машки проблем, машко решение. Као демек многу е јако се и решението дури е машко, као мажи сме ние, машко не е решението. Не сакаме да влеземе во контакт со нашата ранливост. Ранливо е да кажам дека имам проблем со васкуларноста. Ранливо е да кажам дека ме боли, дека ми е тешко, дека не ми е пријатно. Општо да се пожали човек. Така е. Обжалувањето, многу мажи ги губат, има, нели, почесто мажите умираат порано, меѓутоа има и мажи кои што се вдовци, кои што ги изгубиле своите жени.
Затоа многу ретко се зборува. Тоа е во многу изолирано. Повозрасни мажи што доаѓаат е многу потајно да знаат дека идат на психолог или психотерапевт. Најчесто го решаваат психијатриски со антидепресиви и друг тип на лекови, или кои што само практично се бават со симптомите. Го продолжуваат отапувањето? Го продолжуваат отапувањето, апсолутно. Така да, ако прашањето е како, е прекоменување на многу работи. Прекоменување на културата, прекоменување на тоа какви филмови гледаме, прекоменување на тоа какви реклами гледаме. Во секоја реклама мажите се страшно кул. Многу се маженствени, многу се кул, многу се ладни, многу се неемоционални. Тоа значи да се биде фраер. Никој не е фраер ако плаче. На нивеа рекламите секогаш он станува од една постела каде што лежи прекрасна девојка, па се тушира со вода, па си става од шеивот и така натака и доручек има после дотерани у кошула, па ја стега краватата, па го поздравува, па се отвара вратата од гаражата и така натака. Која реалноста е сосема трета. Апсолутно, посебно за козметички препарати рекламите, мал хинт психолошки, се правени за жени, пошто и машката козметика ја купуваат жени. Да, меѓутоа за автомобили, за алкохол, за автомобили ако ги погледнеме рекламите, зашто што доста се нели пак се јаки, мокни, колата нема сомнеш. Колата многу брзо, многу машки, многу потентно пенетрира преку шумата со лисија и тие летаат наоколу и кривината ја фаќа во прав момент на право место. И тоа е се такви ни суптилни знаци кои што наведум се незначајни, а всушност многу дефинираат што значи да се биде машко. Рол модели, ние нели на кампањи се најчесто спортисти кои што доста нели функционираат, како да кажам, успешни се во тоа што го прават, брзи се, маженствени се и сето тоа, така да многу имаме што да менуваме, а за жал ако не го смениме, како да кажам, општеството, сите ние ќе ја платиме цената. Така да за мене првенствено е мојата девиза е размислувај локално, делувај глобално. Првенствено види што можеш секој да направи за мажите во сопствениот живот. Како можеме да зборуваме со нив, како можеме да ги погледнеме, како можеме да ги видиме. Меѓутоа не е лесно. Ако јас сум растен со мажи кои што не зборувале за работите, јас сум сега млад човек што не зборувам, па многу е тешко ја да почнам или од еднашка од нигде никаде да прозборам. Меѓутоа затоа се битни работилници, затоа се битни зборувања. Битно е мнението да биде некоја што ќе се постои. Потоа кажа жените често одат на прегледи се наоѓаат, имаше многу кампањи за тоа. За мажи скоро кампањи да нема. Значи за рак на простата што е доста чест кај мажи, јас не знам како да кажам глобални кампањи, не знам. Има и други проблеми, еве на пример потешкотијата, проблематиката со потенција не се збори нигде, а е прилично, како да кажам, не е толку ретка појава и зашто да не зборуваме? Нели не сме машки ако имаме таков проблем, мислам. Еве јас би се надоврзал пошто мислам убаво прашање имаше Виктор како што може сега да направиме? Јас би се надоврзал од мое лично искуство во стилот мене што ми се има случано. Значи јас во моите рани 20 години беше потребно да завршам на ургентно за да побарам специјалистичка помош како што ми треба за да се испитам што ми е, како ми е, нели тоа не е така лесен процес, ама она до самиот последен момент ја стискав заби. Не можам, кистерам, баш ми текнува, пошто тоа што музика многу се бавев, требаше и да настапувам негде, не, јако иде и тоа бев ургентно нешто ми стави инфузија и јас си отидов и да свирам наредниот ден. Мислам како два и преживуваме. Нели нема тоа лаб, мислам како тоа да не се. Нели некои такви работи, така да мене што ми помогна во процесот прво да ја сватам и да ја прифатам мојата смртност и ранливост. Знаеш, тука е главниот процес. Апсолутно не сум. И ми е потребно поддршка. Не можам да живеам изолирано од другите луѓе. Јас сум, мислам, ние луѓето сме социјални суштества. Потребни сме си еден. Така да тоа ми беше многу од помош во мојот процес на разбирање на работа. Ама многу е магичен круг. За да го прифатам тоа, треба да сум ранлив. А за да сум ранлив, треба да го прифатам тоа. Да.
затоа и стигнавме овдека, затоа што цело време всушност ние сме само во една спирала на која што само одиме во машки однесувања кои што воопшто не се ни машки. Тоа е многу поинтересно. Пошто било која карактеристика да ја кажеме за момчиња, јас сум сигурен дека ќе важи за девојчиња. И обратно. Така да е многу, да речеме врхохолизмот, бърнаутот е многу машка особина. Јас сум сигурен дека нели го спомнал алкохолизмот, наркотиците, врхохолизмот исто така. Заради тоа што треба да сме силни, да сме мокни, да заработуваме повеќе. И мажи генерално има испитување. Мажи кои што заработуваат помалку од своите партнерки, генерално имаат лоша слика за себе. Да, го знам. Јужна Кореја има проблем, во почетокот што го спомна ти, односно мажите и жените веќе немаат НЗС топикс, НЗС теми, мажите се оркахолици и истовремено подоцна стануваат и жените оркахолици. И таа динамика едноставно е динамика која што не создава можност за ние да се сретнеме негде во опуштена средина, во таа опуштена средина да општиме, да бидуваме, да се дружиме, да се запознаеме, да се засакаме, па можеби понатаму, ако околностите создаваат, дозволуваат да имаме и семејство. Така да таа динамика само го има поделено општеството повеќе. Таму стапката на наталитет е негде 0,6. И сега има една проекција дека до 75 година може така да издржи Кореја. Знаеш, овој момент со возрастните мажи мене ми е и инспирацијата за голем дел од активистичките работи како што сум почнал да функционирам, заради тоа што го смисливме зборот Юго Сапиенс, кој што практично опишуваше едни луѓе за кои што се однесуваат како времето да е застанато. Как не живеат во оваа реалност во која што сме ние, туку дека живеат во едно друго време. И дека во тоа друго време глупавоста нивна е најголемата одлика, заради тоа што за мене ништо нема умно во тоа ти да си дозволиш да си го деформираш собственото тело од алкохол и од храна, да не збориме за јетрата во каква состојба, да не збориме холестеролот, која стапка е, колку е висока и така натаму, и ти да се доведеш во позиција каде што сепак имаш некаков тип на самодоверба, на препознавање, дури голем дел од нив и напредуваат, имаат партнерки, имаат односи. И што кажува тоа за едно општество, кога еден таков маж, кој што комплетно си има запуштено себе си, во однос на навики, во однос на здравствени навики, во однос на емоционални навики, сепак успева да биде препознаен како неколков авторитет, како некоја личност која што треба да е пожитувана, и како тоа влијае и дали може тука да се направи корелација со создавањето на една цела нова друга конзервативна генерација на мажи, кои што се младите мажи, конзервативни, кои што се истовремено насилни, за разлика од своите родители, но они да речеме го имаат додадено тука фитнесот. Но за мене ги спојува глупавоста која што ја делат. За мене тука е не е битно како тие мажи станале. Уствари, сакам да кажам, тука не е ке машките, тука е како ги воспитавме жените, дека тоа е сосема прифатливо да имаш таков партнер и тука тоа доаѓа. Дека тој свет направи девојки, жени кои што се окей со Юго Сапиенс. Тука е моментот. И одеднашка затоа денеска имаме бунт ние дека женските премногу бараат, дека не ги прифаќаат машките. Работата е што тогаш беа воспитувани, дека девојчињата беа воспитувани, дека најголем успех во животот е да се омажиш. Не е битно каков ти е бракот. Не се разведуваш. Кјути трај. Тоа е како да кажам со генерации трубено, дека мажите ти дури не треба ни да му се побунуваш. Баш некој ми кажа дека некоја другарка нешто се развикала на некоја машко и баба рекла ти никогаш нема да се омажиш вака ако се буниш на машки. И нормално, ти ако ти е цело време си учена да не се буниш на машки, овој се дебеле, на ништо не личи, нели не те ни привлекува, не ти е ни убаво со него, ама ти го трпиш тоа. И денеска повторно доаѓаме со тоа, каде што имаме мажи кои што се, баш што кажуваш, заглавени во фитнес, ама тотално небитно за никој друг, освен за нив самите. Со глупавоста на Юго Сапиенсот, али имаме девојки што викаат, ова више не го гледам и не го трпам. Апсолутно. И затоа се јавува толкава мизогинија денеска во овој модерен свет, кај што ја мислам дека генерација Z е помизогина од генерација Y. Точно. Некако, нели, повеќе дојдоа сега и овие инфлуенсери што се, али многу е јако дека телото е одеднашка светиња, па семејството тоа ми уште појако, дека се во заглавени па во светоста на семејството и на сето тоа, а повторно е само контрола врз жените заради тоа што не може да се изборат сами со себе. И за нив е на квадрат токсично, затоа што ти си заглавен во тоа и ти наоѓаш луѓе да се ориентираш според тоа,
А никако тоа не е биолошки за тебе, првенствено да се разбереме, тоа воопшто не е ниту психолошки, ниту биолошки добро за нас, ама повторно во истото се враќаме, а поддржане со некаква традиција. И затоа мене некој ќе ми спомне традиционални вредности, се ежам, заради тоа што на некој може кога ќе му се спомна традиционални вредности му доаѓа семејство на ум, а мене ми доаѓа на ум каде што едно традиција кај што за никој не одговара, ама ние глумиме дека е функционално. Пошто ја ќе ви кажам, ја имав чувство дека у Југославија многу биле здрави семејства. Јас сега кога ќе погледнам од оваа гледна точка семејство во Југославија, едно здраво семејство не гледам. Може многу луѓе нема да се сложат со мене, ама не гледам никакво. Гледам мајки кои што многу средуваат, многу чистат, многу се тивки и многу готват. Татковци кои шодат на работа и после тоа ништо не прават, а децата тука некаде се во целото тоа, па не знам, па се дружат, да, се дружиле повеќе затоа што немало технологија и тоа го давам како предност. Ама самото семејство дека било поздраво од ова денеска, апсолутно нема да се сложам. Денеска може многу повеќе луѓе се дрогираат, ама тогаш секој втор бил алкохоличар, али било прифатено. Малце ќе се напија, проблем ли е? Па, Добро му е пијанството, така ги мериле. Не, или како агресивен е само многу која киси. Да. Океј. Кире? Да, доста. Јас се согласувам иначе со тебе на дел. Не, се согласувам со тебе во однос на нездравите семејства во Југославија. Мислам дека Југославија е најголемата заблуда која му се случила на овој регион, но тоа во друга тема. Не само тоа, туку имаме некоја си замислена нереална слика за што било, како било, дека било поиделично или дека не знам негде надворе 100 пати боле него ли од кај нас, наместо да се соочиме со тоа што се случува, нели овде сега каква е реалноста. Всушност тоа е најтешкото нешто да се направи можеби понекогаш во нашиот живот, да се соочиме, да видиме океј, што се случува, нели? Што било? Морам да додам само за Југославија. Југославија била прекрасна во однос на тоа што претходело. Значи, за тоа луѓето и после тоа кога дојде транзицијата, уште поголем хорор економски, и Југославија остана како светиња. Некој мислам дека Хрват го слушав и вака рече: колку нашата сегашност е помизерна, толку Југославија ќе не изгледа побава. А инаку апсолутно е дека била добра, мислам да не се разбереме, значи пред Југославија луѓето во школа не оделе, не постоеле градинки, не постоела никаква емансипација, значи имало прекрасни работи што се случувале. Меѓутоа дека ние се уште ќе се заглавиме во 70-тите и 80-тите и тоа ќе го земаме како некој модел, а не е точно, туку само постои како да кажам, како една идеализација на тоа колку било убаво како луѓето што се го идеализираат детството, пошто нели како беше за покојните се најдобро и пошто сега Југославија е покојна, се најдобро и за неа. Така како тоа. Тоа е, пошто така. Не, така, и тоа сакав и да го кажам дека се нема целосна слика, туку е со розови наочари се гледа на многу работи, а од тогаш до сега прво имаме у науката спознаено многу работи и знаеме многу по ефективно како би можеле многу поефективно да се справуваме со одредени работи. Знаеме многу повеќе што е здрав избор, што не е толку здрав избор во денешно време и тука е работата. Ако мене ме прашувате, потребно е убаво да се види океј, што може да направиме овде и сега со тоа што го знаеме и со нашето искуство кое што имаме. Така да, прилично. Знаеш, сега ги поминавме некако возрастниве, направивме еден опис на нивното секојдневие, на нивното миното и како се они стигнати од таму, но оно мене што ме интересира и практично затоа што и го работам ова е мојава генерација. Јас кога го почнав проектов, го замислив некако активистички дека ќе биде и дека ќе ги стимулираме мажите да ги опремиме со алатки за да се справуваат со секојдневието, бидејќи сметам сите проблеми кои што ги чувствуваме на индивидуално ниво се практично општествени проблеми, но општеството не ни дозволува тие да ги гледаме така и ние влегуваме и остануваме со тие срања у глава што ги имаме шаутаут до Курчо, каде што не дозволуваме тие срања од глава да бидат објективно преработени или обработени со некој и тоа врз нас има различни видови на влијание, дали стануваш човек кој што се мрази себе си, па потоа го мразиш светот, дали стануваш човек кој што е агресивен со себе, па потоа си агресивен и со другите, но ова се само дел од импликациите. Кои се
Ова е прашањето. Кои се импликациите од некомуницирањето? Дали се навистина толку големи колку што ги кажуваме? Дали може да се направи корелација на сите овие работи претходно кои што ги кажав со некомуницирањето? Дека практично некажувањето како се чувствуваш со години, односно сега кога се градиме ние како личности и несподелувањето на твоите најдлабоки проблеми може да ти го уништи животот. Еве едноставен пример. Не знам, вечерта сакаш да искочиш, не ти се јавува најблискиот другар, почнуваш да си правиш филмови во главата, почнуваш да се депримираш, си викаш никој не ме сака мене и така натаму, влагаш во некој, па зашто, па да не се случило нешто, едно, друго, трето, не комуницираш со ова. Наредниот ден случајно дознаваш дека, не знам, има нека ден работа, не искочил и некоја таква работа, ти всушност си го направил филмот, не си искомуницирал никако. Значи ова е вака едноставен пример за чисто што се може да се случи, а ова е вака така една проста работа на кога не се комуницира што, нели, потребни сме едни за други за корегулација. Значи ние сме социјални суштества. Потребно ни е да одбиеме нешто од некој, да имаме фидбек, да имаме интерација. Така и учиме и како и со себе, со своите емоции, со своите размислувања и така натаму и како со другите. Многу големи се ефектите. Ама знаеш колку прашање дека тројцата сме ние, да речеме емоционално неинтелигенти. Добро? Таа ние тројца. Добро. Ја ти викам, многу ми е тешко, брат. Вчера ми раскина Матеа. И што правиме? Разбираш, сега, знаеш, и тој момент кога кажем ние сме социјални битеа, но со кои се другите битеа со кои што ти си социјален? Знаеш, како гледам за фреканцијата тука. Еве некој да речеме од овие тројца што сме ние друштво сега и вие ми кажувате баталија ќе си најдеш друга, знаеш колку пички има ваму таму и така натака. Океј, јас ја баталом и си плачам после по Матеа дома и така натака. Тоа е еден проблем. Друг проблем е имам проблем со ерекција. Така. Секој маж евентуално некој што својот живот ќе го има. Така. Не го кажувам на другарите зашто ја срам, пошто јас пред вас морам да бидам добар дупач. Така, многу јак, тоа е дел од мојата машкост, се презметува врз тоа колку јак ебач сум јас. И тоа 80% од твојата машкост, така. Да, значи тоа е тоа. Ја не ви го споделувам ова на вас. Гледаш на секоја трафик има све и свашта. Сега се продава. Точно. Све свашта се продава. Значи тоа никој не знам кој ги има проверено тие суплементи, дали ги има проверено тие суплементи, у каков допир се тоа со, не знам кој никој треба да ги провери. Јас почнувам да си конзумирам, од еднаш се појавуваат други проблеми кај мене. Јас дури тогаш можеби ќе почнам да комуницирам со вас, можеби тогаш нема да почнам да комуницирам со вас. Еве во најдоброто сценарио, јас да отидам на психолог. Одам на психолог, дали јас на вас двајца другари ќе ви споделам, односно дали овој емоционално, ако земе претпоставка дека е неинтелигент маж, кога ќе почне да оди на психолог, дали он поднатаму од кога ќе заврши со психолог, треба да влезе во една улога на активист и во сопственото друштво да работи на подобрување на односите со пријателите, практично нив да ги натера да го прават тоа што го прави. Ама тоа несвесно ќе се случи. Тоа ќе се случи несомнено. Или ќе бидеш, значи, ама да не бидеш исклучен. Ама сега, да не бидеш исклучен. Сега тука е спремноста на другиот, затоа што знаеш како викате, ние сме сите топчиња во базен. Кога ќе влезе новото топче, ако Иван се смени некако, кога Иван ќе влезе со новото топче, некако ќе се реорганизираат другите топчиња во базенот. Ама како, не знаеме. Види, знаеш како на крајот пак е личната одговорност, затоа што човекот ако не успее во тоа друштво ќе најде луѓе со кои што ќе се кликне. Тој за себе ќе се заврши работата. Дали ќе се случи некаква промена кај другарите? Прашање. Многу често зборуваме за другариот мало, за другариот средно, од основно. Кај што некој момент во твојот живот на факултет или не знам каде после факултет запознаваш поинаква група на луѓе и ти се уште остануваш овој некако, останувам во Иван кој што е нели малскиот Иван за да се вклопам со тоа, не значи дека не ги менувам. Меѓутоа, самото тоа преку мојот однос кај нив несомнено е дека се активира некоја сјаличка. Е прашање колку ќе искористат, ама не се знае кога. А сигурно нешто светнува, невозможно е да не светне затоа што ја гледаат промената. Колку се свесни е друг разговор, ама дали таа промена ќе биде видлива не се знае. Може да отидам во спротивното, може другари ми да стане потоксичен поради мојата промена. Ама тоа е повторно негов избор и со неговите капацитети. Дека ќе има динамика, и тоа е интересен пример. Јас пред 6 години така ќе му дојде машала од лет на времето, ради повеќе причини се одлучив да не конзумирам алкохол повеќе воопшто.
Okay. Бев тако сериозен, а пошто претходно бев така тежок конзумираш на алкохол, она сериозен. А прво ми беше тешко, вака баш у кругови, у друштва, пошто како тоа да го има не, тој притисок, го има. да, како да не, мислам, нели нормално тоа по дефолт нели се пие кај нас на Балкан. Работата е тоа што интересна работа се случи. Тука околу мене исто и мој многу близок пријател исто и он прекина да пие алкохол и некако друштвото Па бевте двајца полесно беше. Како не? Значи едно тоа и некако се намали потребата за тие што се дружевме најчесто, нели, целиот круг, се намали потребата, знаеш, за она дека мора да се пие, да се прави нешто некако и сега нормално секој си има право и дури ме научија другарите, окей, не пијам. Мислам тие што си продолжија, нели, така, ја не судам. Работата е се случува динамика, не знам што ќе се случи, ама не значи дека е лошо од некој од негде е потребно да се почне, мислам, како да кажам, не. Ако сме заглавени и остануваме заглавени и остануваме на улога дека нема, мислам во она состојба дека нема ништо, дека нема спас, дека и да направам нешто нема да биде добро, онда влагаме у катастрофизации и си копаме дупка. И за мене пак прашањето е на тоа, можеби мојот пријател сега нема да се смени затоа што е заглавен во нешто, меѓутоа кога ќе дојде вистинско страдање, ќе посегне по нешто. Да, со ова со страдањето го имам размислувано, јас пораснав со доста капитални страдања, дали тоа било развод на моите, дали длабоки, сериозни фамилиарни проблеми, после тоа соочување со смрт и сватив дека такви капитални болки кога доживуваш во својот раст, во своето обликување карактерно, дека едноставно влегуваш во потпукнати или скршени реалности за тебе, каде што тебе ти е наложено дека веќе вака до сега не може. И сваќаш дека за да преживееш, за да најдеш начин да живееш еден солиден живот, не збор, значи бейслайн да стигнеш, дека тоа бара многу работа. И колку од оваа работа која што треба да се сработи е врзана со одењето на психолог. Заради тоа што јас сум многу голем промотор на одењето на психолог, но истовремено колку сум промотор, разбирам дека и не знам кон што точно ги упатувам овие луѓе. Заради тоа што јас сум имал искуство со тројца психолози. Со сите тројца било пријатно искуството. Иако со едниот психолог имаше динамика која што гледав дека он веќе создава култ малку околу себе, но бидејќи бев добро поткован од првиот, можев да го препознам тоа па да се заменам на време и да не станам зависна личност. И сега прашањето ми е, психологот каде може ние да го поставиме во оваа општествена хиерархија, да ти го кажа некаде подоле дека е, но јас мислам дека треба да биде некаде порано. Рече секое време си имало свои професии кои што му биле потребни. Супер, само сакав ќе го одговорам ова прашање, извини што прегинав, сакав да се вратам и на некомуницирањето претходно што го спомна, не се докажав, ама ќе го кажам еден цел концепт во однос на осаменоста. Која носиме со себе. Во однос на ова, јас на сите мои клиенти им викам, јас сум раката што кога не можеш да се фатиш да се почешеш, тоа да чешува. Јас никој не тргнувам да го чешам без да ми каже ме чеша тука, не можам да се дофатам. Тука е трикот со психологот. Ја не можам да дам публица, затоа е битно образованието, затоа се битни комшиите, затоа е битна групата. Јас не можам да одам и на човек му викам ти имаш проблем, дојди. Човекот мора да препознае и што ќе се случи на терапија, само ќе запознае еден поинаков аспект од себе. Тоа ќе се случи на терапија. Ќе истражуваме. Тоа е на терапија тоа што се случува. Ќе запознаш различни аспекти од себе. И тоа е мокте уствари. Зашто колку повеќе аспекти од себе знаеш, колку повеќе имаш, како да кажам, една отворена палета, нели на бои, или колку повеќе бои на палетата, толку подцртежот ќе биде по-релевантен и поинтересен и позначаен за самиот човек. Така да тоа се случува на терапија. На терапија нема да се случи нешто дека луѓето ќе откријат нешто што не постои во нив, дека ќе се случи. Да се случи. Не, ќе се случи само ќе дојдат во контакт со тоа што повеќе се тие, само со различни аспекти од себе, зашто нашето општество не заглавува во одредени аспекти, како на пример машкоста. Да. И тука е моментот. Дали сакаш за ова нешто да кажеш? За осаменоста тука почна? Да, за осаменоста почна да зборувам. Пошто ја спомна некомуницирањето и осаменоста. Осаменоста е нешто што е многу силна тема која што се провлекува кон терапијата генерално. И осаменоста не е од сега. Осаменоста е многу, како да кажам, длабока и исконска за секој човек. Сме ја почувствувале многу одамна. И кога луѓето нема кој да се погрижи за нив, се во чувството на осаменост.
Сега, како луѓето се грижат едни за други, грижејќи се за своите потреби. Кога зборуваме за потребите, битни се границите. Јас имам потреби од средината, средината дава можности за задоволување на тие потреби и некаде ние се среќаваме на една линија. Таа линија е границата помеѓу мене и средината, а другото име за таа линија е живот. Тоа е животот. За дете кое што немало, каде што на него имало потреби, ај ке речеме исто како дете, а и дете би имаат исти потреби, средината им е различна, тие живеат различен живот. Развиваат различни капацитети, различни црти на личност, различни однесувања, многу работи се различни за нив. И кога сме заглавени во тоа и осаменоста всушност не прави да се тргнеме од таа линија, и ние што правиме уствари сега за да тргнеме осаменоста да се врати до вербата. И за мене што треба да направиме денеска за младите мажи, ева ако земаме конкретно за нив, ами и за сите други луѓе, е всушност да ја вратиме до вербата. Дека некој кога ќе пуштиш некаква автентична потреба, ние ги нарекуваме, нели не секоја потреба е автентична, пошто немам потреба, не знам, имам како вика средношколците, имам потреба од iPhone. Немаш потреба од iPhone, имаш потреба да од статусот кој ти го носи тоа во групата. И кога ќе откриеме автентичната потреба, кога ќе се повикаме на автентичната потреба и човекот ќе свати дека никој може да му ја задоволи, а тоа најчесто се потребите за нежност, блискост, љубов, разбирање. Повторно се враќаме на нежност, уваженост, баш онака само да те згрижам, вака да те пушнам. Кога ќе се вратиме на тие потреби, веќе човекот се менува затоа што полето, средината, таа линија на која што се среќаваме е промената. Не знам колку бев јасен. Беше. Ама ова е клучот и затоа некомуницирањето е проблем, пошто кога не ги комуницирам потребите, што да сретнат другите. А кога не комуницирам, не знам ни да ги оформувам, па трескам глупости. Не знам како да оформувам автентични потреби, тука потребите ми се, не знам, да бидам појак, да имам појака кола, да имам повисока плата, воопшто тоа не се потребите. Мислам, има нивоа до кои се потреби, ама не се генерално. И кога ќе успеам, и кога општеството, за тоа е многу битно средината, кога средината има капацитет да ми го рефлектира, да ме прашува, да ми потпомага, нели цело време идеме back and forth, цело време комуницираме и на крај одеднаш кај моите потреби некако се задоволени. Приметно не е дека некој се симнал па ме ги задоволил. Инаш кога јас почнам да сваќам дека сум значаен и кога почнам дека сум значаен, повеќе во контакт со себе сум, повеќе комуницирам потребите, повеќе општеството враќа и еве пример како се гради здрава личност. Всушност и тоа се работи на една од целите на психолошко советување и психотерапија, всушност поддршка на овој процес, нели, запознавање, градење на свесности, градење механизми и алатки како ова да го направиме. Така да на прашањето, мислам на аргументот дека можеби порано е убаво да се воведува психолог, нели, во хиерархијата, не е зијан. Не е зијан, особено ако личноста која што оди да си бара помош и поддршка, оствари убав контакт со стручната личност. Нешто ќе се случат. Извини, сакав да кажам, терапијата постои како алатка, само што ние, а пак е лична одговорност, тоа е моќта на терапијата, без лична одговорност ја не можам да му дадам со сила на човек. А кога некој, затоа битно е да ги учиме луѓето да го бараат тоа, пошто пак патот сам треба да се исоти. И кај контакт, може би ми е потребно, значи, понекогаш ќе ми биде и сосема доволно за да се задоволам потребата да искомуницирам со некој близок за некој работи. Еве, тешко ми е, не можам, тажен сум, не знам како да се справам, тешко ми е нешто да направам. Ако позборувам, не знам, со мојот најблизок другар, брат, сестра или жена, што и да е, а добиам нежност, нели некој така работа. Нас не фалат младински центри, например. Младински центри се... Може се повторува младинскиот центар, но тука кај мене опасноста со младински центар е тоа што младински центар е само зграда доколку не биде исполнет со вистинските луѓе внатре. Се согласувам, за тоа е многу битно кој ќе биде во младинскиот центар. Тоа е работата со младинските центри. Математика е само име ако вистинскиот човек не ти ја предава. Реално. Математика џабе им постои ако не ти ја предава вистинскиот човек. Што сакав да кажам, чекај ми избега мислата, ќе ми дојде понатаму. Да, ми текна за осаменоста. Дали сметам дека денеска јас многу си имам помогнато во фазите кога сум си
дозволил да потонам во сопствените мисли. Тоа никогаш не сум го направил намерно, секогаш се случувало случајно. Дали е тоа додека сум на одмор неколку дена кога не сум во телефон или на некое долго патување каде што секогаш си присутен да не го сгрешиш патот, најчесто кола кога возам долго ми се случува или ако треба да одам негде со авион, следиш гејт, следиш едно, следиш друго, практично си во една присутност на местото и тогаш ми се случувало од мене да почнат да излегуваат едни други мисли, едни други зборови, едни собствени други доживувања, истовремено и други демони, и други стравови, и други срања. Но се приметувам дека сега, после 5 години може, 6, не, лажам, 8 години одење на психолог, дека веќе, кога ќе се случи моментот на лошото, кога ќе дојдат мислите, дека во тој момент од мене се бара најголемиот капацитет на храброст да го имам при рака и да се соочам, да се сретнам и да ги спријателам демоните. И дека сум влезен во една фаза каде што си имам спријателено со своите стравови и дека веќе као оние работи што ми биле травма тригерс, дека ми потпомагаат во унапредувањето на животот, дека се случува едно канализирање на умешен начин, дека сум во допир и во дослух со тоа што сум јас. Но истовремено ми е криво што не знам како стигнав до тука. Знаеш, јас би сакал, кога ќе ме праша некој што треба да направам, некој другар кога го убедувам дека треба да оди на психолог или дека треба да почне да води дневник во најмала рака, или еднаш да се обиде барем некому да му го каже со сивниот живот од почеток до денот до кога збори. Дека многу голем дел од луѓето никогаш тоа го немаат направено. И заради тоа толку им се убави првите одења на психолог. Ке седнам и ти кажем, да, па се сеќавам баба ми кога умре кога бев 5 години, тргало таму и одеднаш имаш ослободување. Но што ми беше поента, дека ми е криво што не знам јас како стекнав капацитети да се спријателам со своите стравови, со своите демони. И сега дали тоа што не знаеме како сме ги стекнале тие капацитети, значи дека ние сме биле несвесни по тој пат или практично не можеш да знаеш? Јас знам за мене затоа што имам едукацијата и се, ама тоа што го имам знаењето за мене воопшто не е апликативно за други. Јас можам да ги раскажувам моите искуства и можам да ги кажам клучните точки кога се случиле трансформациите кај мене, за тие што сум свесен, ама патот е различен и во тоа е убавината. И сакам да кажам зашто многу луѓе мислат дека терапија е многу органски процес. За секој е различно, и всушност е само, јас секогаш кажувам, менувањето на себе прави да ги менувам другите. Пошто нема друг начин. Тоа е инспирирање, нели, кога те гледам како јадеш, сакам ја да седнам да јадам. Нели, многу добро. Немој за храна, не сум вечерот, не те мотивирам, нели, не ти викам ај седни јадеш, те гледам и викам еј сакам или немам појма, кога те гледам како играш фудбал, мене ми си игра фудбал. И тука е моментот кога ќе видиме промена кај луѓето околу нас, ама повторно е тука. За јас да ја видам твојата промена, треба малку да постои отвореност кај мене, да сакам да ја видам. Иначе можам да кажам, еве... А тука знаеш колку е нужна осаменоста и можноста ти да си пропаднеш во себе. Да си пропаднеш во позитивна смисла, да потонеш во себе. Јасно. Апсолутно. Значи на една страна само тоа е како катализатор да го поставиме само аргументот. На една страна е потребата од комуникација, значи потребата е ние да си се дружиме, да си комуницираме, да си збориме, тоа го имаме како една страна, како алатка за подобрување нашето бидување, а другата страна е да бидеме на здрав начин осамени, да останеме сам со себе, да, апсолутно те разбирам. Ама тоа е динамика која што се случува, мислам, може и двете работи да се случуваат, не се ексклузивни една со друга. На одговорот убаво прашање, мислам убаво кажа дека не знаеш како баш точно си стигнал до тоа, пошто нема еден едноставен рецепт за сите, ме разбираш кога правиш торта, не знам, нели ставаш 200 грама, 30, нема тако, патот убаво кажа Иван, патот за секој е поинаков, искуството живот е поинакво, сите имаме различни потенцијални капацитети, така да многу е поинаква динамиката и не може немаме некој златно правило као ќе се случи или ако го правам ова, ќе се случи ова. Нема таков каузалитет во човечкото постоење, ме разбираш, Виктор, тука е работата. А како се случува? Се случува полека, постепено. Ме разбираш, таквиот личен раст и развој не се случува преку ноќ. Не е една работа која што си ја преземал, која што се правил, која што се случувала, па можеш да кажеш не знам, пиев чај секоја вечер, па мозаик од навики, да. Само сакам да кажам многу интересно во што го спомна со, нели, комуникацијата и повлекувањето со себе, така изгледа контактот. Ја на сите вака викам, како дефинираме бакнеш?
Бакнеш не е ова. Бакнеш ова. Да. Се допирам и се повлекувам. Така изгледа комуникацијата. Така изгледа се. Јас влегувам во некој контакт, се повлекувам, се реорганизирам. Па новиот Иван, и за тоа тебе ти изгледа тој процес на терапија многу несвесен. Заради тоа што ти влегуваш во терапискиот процес, ништо се случува, тогаш никакво ништо значајно во самиот момент, некој пат значајно, некој пат незначајно, пошто некој пат од терапија и ја лично и кај клиенти има, кога ќе си отидеш си кажеш што си направивме муабет, ама тоа никако внатре нешто се случува, се одвојуваме, се случува некаква промена во реалниот живот и потоа пак се сретнуваме. И за се е вака, и за врски, и за родителство. Затоа конфлуенцата, она цело време да сме заедно не е добро, заради тоа што сме цело време стигнати и нема кога да се случи Цело време промената. сме убакнеждам. Ама апсолутно, да, цело време сме со допрени усни што пакнежот не се случува. Не можеме да дишеме. Не можеме да се сретнеме повторно. Ама како ќе си ги знаеме потребите ако нема граница? Апсолутно. Кои се мои потреби, да. кои се твои потреби? А тука е во повлекувањето. И затоа кажам дека е сосема окей и во растот за севова да има и за комуникација е сосема окей, јас комуницирам со групата, па потоа го аплицирам тоа на мојот систем, затоа што не заборавајте. Магично. Немојте да заборавите никако. Битно е за мене јас да не заборавам некои ствари. Позадината е различна на секој. Секој на крајот на денот се враќа. Ние сите тројца ќе се вратиме во различно поле после. После овој подкаст. Со различни проблеми, со различни капацитети, со различно се, ама овој разговор на некаков начин нас не менува. И секоја интеракција нас некако не менува. Затоа денеска е сериозен проблем со социјалните медиуми, со тоа изолирање, како го рековте, екочемберот, каде што ти уствари никогаш не се повлекуваш и не го проверуваш тоа во реалниот свет. Остануваш во таа група и нема поента. Така да многу е комплексно, ама генерално пак е на тоа дека за мене што е важно? За мене е важно многу луѓе да знаат дека постои опцијата терапевт и психолог. Многу луѓе тоа не го знаат. Во школите психолозите постојат да плашат мали деца. Нели уште им викаат ако не си умен ќе те пратам кај психологот. Таа работа е поприлично захтевна, не е едноставно да се биде психолог на 1000 деца, да се работи со нив. И тука некако е да бидеме поедуцирани, тие што работат со деца, тие што работат со луѓе во трето доба, да направиме, јас што викам, голема желба ми е терапевт како професија да не постои, нашата професија да не постои, туку тоа што го се случува на терапија да се случува во секојдневието, во семејствата, во школите, на работните места. Ние уствари испаѓаме дека трчаме по нешто, а тоа на крај нема никаква поента, ништо не носи. И тука за тоа кажувам дека целиот свет е така направен, а ние сме светот и немаме моќта да смениме, ама некои работи се поголеми од нас. И затоа делуве, како беше? Делуве, како мисли глобално, а делуве локално, можам да ги сменам моето семејство, моите пријатели, да најдам луѓе со кои што ќе можам да комуницирам. Да, ма еве и мислам дека да се надоврзам само повторно се враќаме до она искусувањето на нештата, нели, како ќе знам, како ќе научам, како ќе бидам, нели, ако не искусам. И сето ова се случува со искусување. Виктор, ти си се ставил во позиција да искусиш нешта, ме разбираш? Да се тоа е работата. Пробуваш, се обидуваш, ме разбираш, се прават грешки, нормално е да се направиш. Тука е моментот. За мене лично најголемата придобивка од мојата психотерапија е тоа што јас издишав. Едноставно реков окей. Јас го изгасив критичкиот родител, имав неверојатен критички родител кој што ми ја доминираше среќата, практично ми ја правеше фабрикувана, никогаш не ми ја правеше реална. Тоа е една од најголемите придобивки што имав од психологот и втората работа која што ја имав беше дослух на мојата женственост. Знаеш, односно нежност. И од тогаш го сменив зборот од машкост, го направив маженственост, заради тоа што вистинскиот маж е во допир со својата женственост, и он е маженствен. А ова што е машкост, не ми се допаѓа заради тоа што ми индикцира дека не си ти во допир со својата женственост. Така. Сега да додадам, ке мене е многу интересно, јас па во сосема една друга слика сум растен, пошто мене општеството ме феминизираше.
Мене обратно. Јас морав да ја докажувам мојата машкост. И многу интересно што ствари кога ја докажав мојата машкост, сватив дека е доста женска и се рекав, окей, супер. Одлично, па да, скоро така, се исто. Да. Мислам дека поминавме супер работи и би сакал сега ова како финале да влеземе во еден последен разговор за овој подкаст, а тоа е насилството во нашето општество, дали е тоа родово базирано, дали е семејно, дали е врсничко. И веројатно многу од овие работи кои што ги зборевме претходно, некомуницирањето, конзумирањето на алкохол и сите останато се причини, но поводот секогаш е личен. Знаеш, во еден момент, еден изблик каде што се случува, Македонија води во многу категории од овие, дали станува збор за родово базирано насилство, дали станува збор за фемициди. И во минатиот разговор кој што го имав со Кика и со Андреа, зборевме дека нас ни треба една револуција на радикална љубов и на радикално прифаќање и радикална грижа. Но како оној кој што е сега грижлив да изгради капацитети да го љуби овој негрижливиот насилникот и како насилникот да излезе од својата насилничка динамика и да се обиде да го гледа животот со истата радикална љубов која што ја нуди другиот. Прашање дури философско. Како да го, дали, кој може и да немаме одговор, може само онака да го начнеме, да истрчаме еден шпринт на тема. Имам идеја за одговор. Или Кирил сакаш прав? Ајде. Нема гајле. Вака. За да го сакам послабиот од себе, треба да го сакам својот слаб дел. За да го сакам насилникот, треба да дојдам во контакт со мојот насилник, да го разберем и да го љубам мојот насилник. Многу е тешко затоа што ние се дезинтегриравме самите себе. Кога јас ќе успеам да ги љубам сите мои аспекти, и мојот женски дел, и мојот машки дел, и мојот насилен, агресивен, кој што може да биде доста позитивен во некои аспекти, кога е покажан на вистинскиот начин и во вистинско време, кога ќе ги прифатам јас сите аспекти од себе, кога ќе се интегрирам, мене многу полесно ќе ми биде да те видам тебе интегриран. Кога јас ќе те гледам само како насилник, како слабак, како било што, како расчовечен, како особина, затоа што ја не можам да се видам себе повеќе од особина, многу е тешко да го сакам другиот. Да се дехуманизира скроз. За да ни се случи радикална љубов кон другите, треба да ни се случи радикална љубов кон себе. А тоа е невиден долг пат, меѓутоа е прекрасно патување заради тоа што е откривање и прифаќање. Пошто љубовта е тоа. Љубовта е те прифаќам тоа што си. Тоа е љубовта на крајот на денот. Те гледам баш онака на вистински начин и јас тоа што ти го правиш го разбирам преку мојот систем и можам да го разберам, да го прифатам. Ова е многу тежок процес, ама можеме да се стремиме кон тоа. Да. Тоа што љубовта е прифаќање, а за да ги прифатам другите морам да се прифатам. И без, само да кажам, што мислам дека е многу важно. Она баш вистинска, длабока љубов не постои без здрави и јасни граници. И апсолутно еве кога зборуваме за насилство, апсолутно е потребно баш да се види што е окей, што не е окей. Ме разбира. Баш она да се јасни границите. И комбинација од тоа Иван што го кажа и за границите е една од идеите, а ова е убаво да се размислува. Може би е нешто, некаква си идилична слика или некакво совршенство, ама зашто да не тежнееме кон нешто вака позитивно? Затоа што со оваа идеја, нели, да има многу повеќе љубов меѓу нас, па на сите ќе ни биде поубаво, така? Може ќе искочи тогаш нешто друго, нели, ама сега вака ако размислуваме. За мене само повторно ќе кажам, разбирање, емпатија и љубов не значи оттргање од одговорност. Ти работиш со насилници. Ти во ПСЦ работиш со насилници, со жртви на семејно насилство и така натаму. Дали сметаш дека оние луѓе кои што работиш со нив, односно оние насилници, ај вака, колку е тежок патот за реинтеграција на еден насилник кој што бил свесен за своето насилство? Не е тежок ова свесноста, знаеш, пошто генерално во терапија има два процеса. Првиот е свесност, вториот е одговорност. Првото е што се случува, а второто е што јас правам за тоа да се случува. И кај секој индивидуално, кај некои луѓе долго време за свесност, помало за одговорност, кај некој долго време свесност,
Ама па знаеш како и свесноста може да биде многу манипулирачка. Знам ја што направив, а всушност длабоко се оправдувам за ова што го направив. Може да се случи додека доколку низ терапевски процес апсолутно е возможно да се случи. Прво почнуваме генерално метода. Јас не работам со насилниците, мои колеги работат. Возможно е, апсолутно е возможно на правиот начин да се случи промената кога постои свесноста, а свесноста само постои кога постои отвореност да се слушне другиот. Кога те гледа како повеќе од тоа што, ако ете насилник го кажеме, дека си повеќе од насилник. Пошто има на сите им викам, кога ќе дојде човек кој ќе седне на терапија, кога ќе ти каже што се случило, ти изгледа мега чудно и после 20 минути ти изгледа се многу нормално, пошто кога ти раскажал како дошло до тоа, се има логика. Пошто механизмите и капацитетите се различни за луѓето, иако нели викаат па и во даден момент. Во даден момент, апсолутно. Така, може да се случи, меѓутоа за мене и само ќе кажеме, нашето општество е поприлично насилно. Капитализмот во кој што живееме, многу не ќе да станувам политичен, меѓутоа капитализмот во кој живееме е многу насилен. Многу е насилен по тоа што го бара од нас, по механизмите кои ги бара, по се, не дека порано било подобро, ама сега знаеме за повеќе. И живееме во едно насилство, сите ми викаат како да го спречиме булингот во школа. Јас викам, имаме наставници на кои што им се врши булинг, Да. така? И тие треба да спречуваат булинг кај деца. Ние возрастните си правиме булинг едни на други постојано, општеството, политичката состојба во која се наоѓаме, сетингот во кој што живееме, што прават големите сили на малите сили и на секое ниво, и ние уствари учиме дека тој што има моќ, има право што сака да прави со тој што нема моќ. И тоа е насилство. Не мора да е физичко. Само доволно е тоа. Таа реченица е насилство до дефиниција. Ама и некако и начинот на јас барем нешто што имам не толку ретка појава приметено, начинот на кој што ги учиме децата како знае да биде доста наметнувачки или насилен под наводници. Зашто? Затоа што многу често се водиме по модел на учење на работите со страф и срам. Тоа е апсолутно, тоа е оружје. Мислам ти се ако условиш некое, се не дека нели е процес, нели потребно е детето и да се запознае со страф и со срам, ама ако тоа е доминантниот начин и модел како ги учиме, како ги воспитуваме децата, како да кажам, така да, тоа, значи во екстремните форми, тоа е емоционално насилство. Во екстремните форми. Така да за ова може многу да се збори и повторно доаѓаме до нашата потреба за љубов и нежност. Не те сваќам. За контакт, да. И пред да почнеме да ја снимаме минатата епизода со Кјука и Андреја, јас влегов зборувајќи за неколку насилници со навреди. Кретен идиот, така натака. И се додека зборев, мора ме премисли дека моите навреди на некој начин се практично и огледало на некои одредени мои инхибиции. И сега ти што го збориш тука со комуницирањето и со прифаќањето на одредени своји делови, јас разбирам дека таму доаѓа. Дека јас го вреѓам него заради за жал некакво препознавање и не може да го прифатам јас препознавањето, си вика ова е општествено прифатливо. Јас ќе кажам дека си ти идиоту и после јас ќе бидам добриот, односно јас сум добриот, ти си лошиот, јас знам, ти не знаеш. И тука влагам во некоја морална супериорност која што имам јас врз тебе. Нарцисизам. И пак во насилство, пошто пак од позиција на нешто повисоко ми врти. И јас го реплицирам насилството заради тоа што капацитетот за љубов во однос на ово поле мене ми е забранен. Само читате коментари на Facebook за нешто, некој нешто направил за било што и да е, за било што и да е. Било како прашање, не знам, расечете го, не е битно, значи има повторно, значи ние знаеме на насилство да се справуваме со насилство. И каде понатаму од тоа. И ова е една комплексна работа која што нема да ја решиме, меѓутоа можеме да делуваме во нашето поле, секој во своето поле, полека да менува и да прави разлика заради тоа што само тој е единствениот начин. Сите ние само можеме да направиме заедно промена. Ако не се води отворен диалог, како тогаш ќе знаеме што се случува? Како ќе знаеме што може да направиме? Или на пример, еве да се надоврзам на ти тоа што кажа, нели, прифаќањето на моите понасилни аспекти не значи дека го оправдувам насилното однесување.
Ме разбираш, има разлика тука, има цела динамика, така да дискусијата за овие работи ако е и неопходна, ако мене ме прашува. И да не забравяме лутината, насилството и агресијата доаѓаат од лутина, а лутината е емоцијата за поставување граници. Само во незината здрава форма. Кога јас ги премногу ги буткам моите граници, поради било какви очекувања може да се социјални, општествени, личностни, колку повеќе си ги повлекувам границите, толку повеќе после кога ќе дојде само еден свич, јас станувам поагресивен. И колку повеќе се отуѓувам од моите автентични потреби, толку повеќе се повлекувам назад и станувам поагресивен. И всушност и со диалогот тоа е препознавањето кога јас сум луд дека можам да кажам не. Многу едноставно. Да, Можам да кажам не. Во смисла да не постапам за лутината? не, туку кога не кажуваме не, лутината се таложи во нас. Аха. Кога некоја граница ми е премината, немам појма, ти сега ме прашаш Иван, со кола си можеш да ме однесеш до не знам до некаде. И сега ја не сакам да те носам, ама пошто не можам ја да ти кажам не, ти кажам да, ама ќе ти го соберам и после нешто кога ќе ме прашаш, ти се бараш од мене, нели? да. Кога не ја поставуваме граници, да, многу е тешко, посебно во наше општество. Пошто ни вика дека сме добри кога си кршиме граници, дека добрите деца, дека сме послушни или добри. Имаме потешкотија со граници во наше да, општество. сме лути колективно, затоа нашава држава е лута. А добро, ај малце ово со граници елаборирате го поише. Ајде. Па мислам, да, нашето општество имаме проблем со граници, факт. Многу од онака 101 psychology советите се постави си границите, дали е у врска, дали е у работа, дали е у било што. Ама ево ме интересира Кире што го спомна, у нашето општество имаме проблем со граници. Можеш да ме дадеш малце компаративно нешто со друга средина која што нема проблем и дали не е човечка особина да имаш проблем со граници, дека ова е нешто кое што го учиме допрва да поставиме граници, дека е нешто ново за учење. Зависи културолошки, има голем културолошки фактор. Затоа што на пример не појужниве култури во Европа и барам јас вака што сум ова, нели анегдотално, сигурно може некој истражување да се направи, мислам да се види, може иман, може неман, не сум истражувал толку, туку чисто анегдотално од искуство го зборувам. Значи појужниве што сме култури, сме потака нели ау, па неш окей да има повеќе барања, па некако родителите е окей да ти се наметнуваат и некои такви работи, не знам, општествено прифатливо е окей и тебе да не ти е окей, ама да направиш нешто за другиот, нели за општо добро или за атерна некој, како што викаме така натаму. За разлика на пример, во можеби некој по северните култури кои што се баш на Европа, каде што нели не мора тоа да се случува. Не сакаш да направиш нешто, не сакаш да се видиш со твојот родител, нели дента, кажуваш тоа е окей. Никој нема да ти замери, мислам за тоа. Јас во Естонија живеев една година и во северните култури да речеме. Не, многу е битно таму што прават со границите. Кај нас кога ќе те праша дали сакаш Кока-кола, пример, или нешто за пиење, ти викаш не фала. И не следното, ама да не сакаш стварно, не фала. И сега гледаш границата цело време ти е бутката, таму ти вика. Сакаш Кока-кола? Не. Окей, супер. Не си прашам втор пат. Нема што, ти си ја поставил границата. Ако кажеш, зошто би рекол да, а кај нас цело време нешто не ти се свиѓа, па на другиот треба да му текне, како тоа од памет ме вадеш у основно, на следујќиот да ги рече, од преска те гледам, не прекинуваш. Кажи да се не зашто да прекинуваш. Од кај да знам ти што не гледаш мене? Реално. Па не воспитан што не ги читаш мислите, а она не да може да постави граница, пошто треба да е лоша. И треба да се почитува, нели, како дека треба да ги слушаш луѓето. Што поише не може постар да одбиеш за нешто. Има култури каде што границите многу повеќе. Мене ми текнува некој кажуваше, македонци се преселиле во Австралија и замисли кога родителите ми идоле на гости, треба да се најават. Да, Кај што ти уствари твојот родител, пошто те израснал не знам што, кога ти влегува во твојот нов престојмен простор, не треба да се најави. Па можда не треба ни да звони. Сериозен отклучок оствари ова со граници и сега кога се на ова ме врати назад дека најголемиот напредок мене во одењето на психолог ми беше тоа што научив да си ги поставам собствените граници. Види мене и да нема ненормално многу ми се подобри животот кога најдов начин механизам како. Ја друго би кажал, ја може не успев да ги држам сите мои граници,
Меѓутоа станав свесен за моите граници и тоа беше првиот чекор и сега некои се полесни, некои се потешки, пошто од друга страна па и сакам да сум јас сум people pleaser по дефолт и сега тука кога си people pleaser многу е тешко, а од друга страна па сакаш да си фин, па одеднаш кога се јадеш внатре, еве ќе ти кажам, ете на people pleaser што прават со својата лутина, ти кај те трупаат со 300 работи, на се викаш да си у 5 вами, у 7 таму, у 6 таму и после нешто друго да направиш и не знаеш више немаш време за себе, па не смеш ни да се налутиш пошто си people pleaser, па лош ќе бидеш и тоа се трупа во тебе и одеднаш кога доживуваш ти некоја ситуација кај што имаш позиција на моќ и тука знаеш дека нема да ти се мрдне и влегуваш многу јако и многу насилно, не мора насилството да биде, а насилството може да биде и од типот на 100 пати некој да те праша дали сакаш да јадеш. Јас би исто и друга динамика за тоа што јас па спортивно одивче, овако имав потешкотија, работам на случајот, мислам дека се е многу поинаку. Јас сум многу крут со моите граници, затоа што воопшто не, значи ова на нашава култура што се деша не е за мене, како да кажам, мислам не можам јас да поднесам такво пробивање на граници, не сум можел ни од дете, ни тинеџер, ни сега како возрасен, нели, не сум можел да го поставам. Јас имав по другата потешкотија прво затоа што нели тоа не е прифатливо баш во нашето општество, нели. Тако по друга работа, па и толку круто поставување на граници одцепува од луѓе. Како јас можам да го направам контактот, ако јас имам едноставно еден зид према мене, ништо не готово крај, а не давам можност за комуникација, за контакт да се видиме окей до кај ни се границите, како е дуре. Окей, па мене може ми е вака окей, ај вака да пробам, па може, па добро е вака. Ме разбираш? Така да тоа е цела динамика. Кој што се танц убаво си кажа, убаво си на граници. Танц на граници, така е, танц на граници. Тоа е работата, да. Аспектите не мора да боксуваат, може да танцуваат. Ама да, убаво е да имаме во предвид дека сме во така култура која што и најчесто луѓето си ги поместуваат границите од страв. Да. Дека кога ја си ја поместам границата, другиот нема да ме сака. Страф и срам. И доаѓаме до тоа. И гледаш како сега од срам и страв доаѓаме до насест. Кое што е многу срамно и страшно. Да. Парадоксално, но Па не е парадоксално, сама истата емоција појачена пута 10. од сериозен отклучок ми беше со дека нашата култура е култура на пробивање на граници и дека да, и само да се вратам, пошто на луѓето во такви заедници сме живееле каде што било битна заедницата да немаме граница, дека заедно сме биле појаки. Дека сме малецки? Па сме малецки и сме, како да кажам, и не сме технолошки развиени и заедницата многу дава. Да, знам. Заедницата па е дава многу сила, многу работи. Така пипава работа е ова со поставување. Заедница со многу јасни граници, уствари заедница со која што индивидуите во заедницата си дозволуваат да си поставуваат граници, уствари совршеното. Ај сега само да кажам, трансгенерацијски е ова, ама апсолутно. Не, скроз. Да, значи ти рачуне Балканот е буре барут, што се нема исподешавано, нормално дека ако се држиш вака, нели со другите, поголема е шансата да ова е скроз преживувачки механизам, не е само работата. Денес сме во друг контекст. Нели тоа е како да пробам да употребувам, не знам, еден ист механизам за еве да речеме чекан, нели соодветно да заховам шајка, ама не да штрафувам штрафче, така соодветно или не знам. Така да има што е можеби оптимално, што не е, што е соодветно, што не е, така да тука чисто да Кај мен однесе ова да размислам сега дека граници ме асоцираат на систем. И дека практично оние средини општества и кругови кои што можат да си постават здрави граници, они можат веројатно, се претпоставка е, полесно да се организираат во системи на делување и на функционирање. Нормално. Па ете стави го во Значи општествено. го излегчивме македонското општество. Еве стави го тоа во државно ниво. Колку појасни граници имаш, колку границите се дефинирани порано, така како држава. Толку повеќе твоите системи, твоите институции се посилни. Ма нели па на другата страна оваа граници многу асоцира на ред и мир, многу капиталистички, многу десничарски. Воопшто, зато не. Не знам, си прашувам, немам, вие знаете. ние луѓето Границата е што мене ми е потребно. Границата е со потребата поврзана. Не е аха. поврзана со редот, туку е со потребата. Само што каде што потребата е контрола, границата е ред и мир. Тоа е тоа. само него тежок е милион Немам право. Тоа е пошто. Чекај, границата е потребата, морам да го запишам. Границата е потребата, а
А кога потребата е контрола, Ова е за да си го имам за коуто. Границата е потребата, За на митинг потребата Пише Иван Христов таму. е контрола, тогаш производот е. Така е. Пише Иван Христов таму. Пошто кога потребата е да се разберам себе, да ги разберам другите, не е ред, ама е истражување. И тоа сакам да кажам, дека поинтата на терапија и на живот не е заклучок, не е решение. Така, Туку е отклучок. истражување. Цело време отклучок, цело време истражување. И тоа треба да го правиме и општествено, да ги разгледуваме феномените кои што се природни и општествени. Не да ги квалификуваме во добри, лоши и погубни за нас или не знам какви. Напротив, ги истражуваме се појавува, окей, дај да видиме што значи, дај да видиме што ќе ни донесе. Пошто и само едно, кога работите ги прифаќаме, ги менуваме. Да. Колку повеќе ги трупаме некаде, толку помалку имаме моги врз нив и тие во неконтролирани размери можат да се размножуваат и менуваат. Кога сме што поавтентични, нели, самите со себе и како општество и така, имаме многу поголема способност да се адаптираме на тоа што се случува и што е потребно да направиме. Ние луѓето по природа сме можеби адаптабилните суштества на планетата. Па да. Вака гледано, може не нај, ама едни од сме. од најадаптабилните, значи у секакви услови имаме потенцијал да се адаптираме, ама кога сме заглавени во некои работи, во некои процеси, кога не сме автентични, кога се нема нормално дека ќе имаме потешкотија да се справиме со многу. Инаку адаптабилноста не е само дефинирана како адаптабирање на условите, туку именување на условите за своите потреби. Така да ние луѓето сме најадаптабилни пошто го менуваме светот, го менуваме тоа што ни се случува, Да нели? направиме да ни служи. Овој микрофон не постоел. Има топлотен удар, па имаме клима. Сме адаптабилни скрос ние како луѓе. Феноменално луѓе, многу ми се допадна делов со граници, многу ќе ме натера да размислам и ќе ме натера да размислам. Граници се живот, само да знаеш. Границата кај што се среќаваме со другите е животот. Животот е во границата, кога нема граница, нема живот. Кога луѓето си ги кршат границите, си го кршат животот. Тоа е токсичност. Ако јас ги кршам границите за Виктор, тогаш кој е Иван, а тогаш ако Иван не постои, како тогаш он се сретнува со Виктор? Шубо ги кажа, работиме Ивче свака час. Не, бивам. секоја час. Да, много е. Те бивам. Во ова сум добар. Стварно си добар за зборење, стварно. Ја мислев дека сум добар за зборење, ама назад Јас како исто. викаат, назад ти е зимата, синко. Јас Е па добро, 10 години е постар од тебе, од мене 13, така Да. Имаме фурни Имате, леп зајади. имате. Ама добро е што сме колеги, добро е што имаме Така близо е. контакти на Така е, секојдневно така ниво, е, па има така од кој да научиме. Јас би ја носел епизодата кон крајот. Мислам дека обработивме интересни теми, интересни отклучоци имам јас, верувам дека ќе имате и вие. И размислувајте луѓе за своите граници, кои се оние граници што ги кршите кај другите, кои се оние граници кои што не си ги поставувате кај себе и видете што се случува помеѓу овие две позиции. Ви благодарам многу. Јас сум Виктор Бучковски, водител на Просторитет. Денеска со мене беа Иван Христов и Кирил Трајачанец. Угревски треба. Угревски Трајачанец, извини. Кирил Угревски Трајачанец. Ви благодарам многу, пријатна вечер, ден, утро, кај да сте што и да прете. Поздрав.